вице-премиера, вниманието на јавноста го привлече најавата за носење на закон за потекло на имот. Кажете ни кога би се очекувала првата нацрт верзија од овој закон за граѓаните да можат да ја видат и кои се неговите клучни елементи? Па верувам дека многу наскоро ќе имаме првата драфт верзија, односно нацрт предлогот на работната група заеднички. Советот на Европа е готов и во месец септември секако дека ќе започнат останатите дебати со јавноста, со универзитетската јавност, со сите засегнати страни. Навистина ќе отвориме широка дебата со политичките чинители во општеството. Ова е работа која што после 30 години се прави и се отстрануваат слабостите на системот кои што ги имаме во моментот, а преку кој што не доаѓа до конфискација на имотот кој што е стекнат на незаконски начин. Така да Државната комисија за спречување на корупција има надлежност за проверка на потеклото на имот само на функционерите додека се на функција, но не и потоа. Тоа ги мотивира процеси во кои што се префрлуваат имоти на трети лица. Сега истите тие ќе бидат демотивирани заради тоа што ќе се проверува токму имотот и на тие лица. Законот ќе има соодветни механизми, рокови во кои што ќе треба да се декларира имотот, да се понудат доказите за потеклото на тој имот, значи ќе има одреден рок во кој што граѓаните ќе може тоа да го прават и ќе има соодветен лимит над кој ќе се проверува. 30.000 евра, така? 30.000 евра е во нацрт верзијата, секако дека ќе низ собраниската владина и постапката во јавноста, секако дека тоа ќе се дефинира. Ова е некој лимит кој што е на база на компаративните анализи и физибилити студијата која што беше направена за другите земји и од регионот и од Европската унија, така да сите механизми ќе бидат вградени во самиот закон. Верувам дека ја праќаме таа силна порака дека не може и односно ги отстрануваме слабостите кои што ги имаме сега во кривичните постапки. На некој начин имаме и кривични пресуди, но конфискацијата не е можна. Затоа сега имаме граѓанска конфискација. Овој закон предвидува граѓанска конфискација на незаконски стекнатиот имот и не може да имаме луѓе кои што имаат правосилни пресуди, кои што се во затвор и кои што чека да излезат и да уживаат во благодетите на имотот кој што го стекнува на имотот на грбот на граѓаните. Ги штитиме граѓаните, економијата, државата. Мислам дека ова е една силна генерацијска промена. Утврдено ли е колка ви ќе бидат казните и на кој начин ќе се одвива конфискацијата и која институција би била задолжена за ова? Ова беше голема дебата во рамки на работната група на експертите и Советот на Европа. Наш став и покрај барањето да се формира нова институција, ставот на кабинетот, на тимот кој што го предводам и кој што работи на ова законско решение, заради сите други политики кои што ги носиме, а тоа е реорганизација на органите на државна управа, спојување на над 130 институции преку овој процес од 2024 година, намалување на број на членови во управни и надзорни одбори и непродуктивни трошења, сметаме дека не треба се формира нова институција и предлогот е да има едно меѓуресорско тело каде што ќе се пријавуваат сите овие случаи. Тука има представници од Управата за јавни приходи, финансиска полиција, финансиско разузнавање, останатите институции, без при тоа да се формира нова институција. И отворено прашање е која институција ќе биде застапник пред самите постапки пред судските органи. Вице-премиерен, владата го намалува бројот на членови на управните одбори и надзорните одбори во јавните предпријатија. Какви ефекти очекувате ова да донесе? Па ова исто така сметам дека е промена која што после 30 години ја носиме. Навистина да ги професионализираме управните и надзорните одбори, не да бидат место каде што треба се задолуваат нечии лични потреби, туку со самото намалување на членовите за управните одбори од 15 на 7 и за надзорниот од 5 на 3, се намалуваат и трошоците. И тоа се средства кои што ќе се ослободат и кои што ќе може да се вградат во економијата, во нови училишта, во нови градинки, во попродуктивни трошења. Но од друга страна, законот, измените на законот кој што владата ги усвои, точно предвидува дека, например, во управниот одбор, минимум двајца членови треба да се со 5 години работно искуство од областта и дејноста на јавната институција, јавното предпријатие или акционерското друштво. Еден треба да е со искуство од 3 години во делот на финансиско-материјалното работење, еден со 3 години искуство во делот на правните работи и еден
со 3 години искуство во делот на техничките науки. Исто така и во делот на надзорниот одбор. Така да мислам дека ставаме ред, ги кратиме непродуктивните трошења и навистина праќаме порака со отворената и транспарентна постапка дека требат квалитетни луѓе и стручни кои што ќе бидат членови и кои што ќе се грижат за материјално-финансиското работење и за успехот на самото претпријатие или акционерско друштво. Во оваа насока како ќе го намалите партиското влијание врз изборот на членовите и за кои јавни установи станува збор, за кои јавни претпријатија? Значи станува збор за измени на законот за јавни претпријатија, што ги опфаќа сите јавни претпријатија на централно, но и на локално ниво, акционерските друштва во државна собственост и на последната владина седница владата го помина и законот за јавни установи, каде што сите национални установи кои што имаат управни или организацијска поставеност со управни и надзорни одбори, така да политичката воља владата ја покажала, овој закон се донесе без никаква дискусија. Ова е дел од планот за борба против корупцијата пред се, едно од мерките, така да е предлог на Министерството за економија. Верувам дека многу наскоро низ собраниската процедура ова ќе помине и навистина ќе се видат и ефектите, граѓаните тоа ќе го видат.